Неколку илјади власци од целиот свет се собраа вчера и денеска на меѓународниот собир на власците „Камбаните бијат“, кој за прв пат се одржа во Македонија. Сите беа дојдени со една цел, да се потсетат на нивните корени, да се видат со своите блиски и да им покажат на младите како да ја негуваат културата и јазикот. Во градот Крушево живеат најмногу Власи. И во него и тие што не се Власи го знаат и зборуваат јазикот. Сега сѐ помалку се зборува влашки и полека јазикот се изгуби, но се надеваме дека за неколку години ќе се сретнеме тука повторно и ќе видиме дека влашкиот јазик сѐ уште се зборува. Во рамки на манифестацијата се одржа промоција на книги за изучување на влашкиот јазик, за животот на Власите во минатото, симпозиум на тема „Местото и улогата на Власите во Илинденското востание и во создавањето на балканските држави“. Не беа заборавени ниту истакнатите личности со влашко потекло. Утрото се одржа литургија на влашки јазик, а манифестацијата продолжи со изложба на традиционални влашки носии и музичка програма на која настапија пејачи Власи и фолклорни групи од сите држави учесници. „Камбаните бијат“ прв пат се одржа во август 2010 година во Москополе, Албанија.